16-годишниот Кристијан Васев од Делчево е победник на меѓународниот натпревар по пијано, кој се одржа во Смедерево, Србија. Во конкуренција од повеќе европски држави, младиот пијанист, кој е ученик во втора година во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов во Штип, е еден од најдобрите ученици во својата генерација, што го потврди и со освоеното злато во Србија. Се претставив со три композиции од различни музички епохи. Се подготвував неколку месеци. Тешко ли беше конкуренцијата? Па имаше конкуренција од повеќе држави, од Македонија и од Балканот, но сепак успеав да го освојам првото место. Тоа е еден од моите први меѓународни успеси. Според зборовите на Кристијан, ова е негов прв и значаен успех кој го постигна на меѓународниот натпревар, за кој вложил многу труд и напорно вежбање. Па во зависност од тоа колку време се одделува и трудот вложен, така се стигнува до резултати. Значи, не е тешко. Дали во иднина планираш да се занимаваш? Па да, на план сум да продолжам да се занимавам со музиката. Релативно доцна се појави желбата, но сепак успесите потврдуваат. Задоволството за големиот успех на ученикот Кристијан го искажа и професорката Анита Љуботенска, која е под нејзино менторство. Многу сум задоволна и горда сум што он ја освои, значи, првата награда на овој натпревар со, можам да кажам и да се пофалам, со највисоки бодови, значи, од сите ученици, он ги доби највисоките бодови во Србија. За младиот пијанист, свирењето пијано е повеќе од професија, кој е свесен дека за него му претстои уште многу работа и обврски за да биде она што го посакува, но верува дека истрајноста и упорноста ќе го донесат на посакуваниот пијадестал.